Националната установа Завод и музеј Струмица објави дека почнале со теренските активности за изработка на основен проект за конзервација и реставрација на Пирго кулата кај Мокриево. Станува збор за доцна античка кула која според сите претпоставки била користена и во периодот на цар Самуил. Стручен тим од Националната установа Завод и музеј Струмица во соработка со професор доктор Трајче Нацев од Универзитетот Гоце Делчев од Штип започнаа со реализација на проектот, изработка на основен проект за конзервација и реставрација на Пирго кулата во село Мокриево. Станува збор за доцна античка кула изградена во периодот од петтиот, односно шестиот век, која најверојатно била активна и во периодот на цар Самуил. Проектот е од годишната програма на институцијата и истиот е поддржан од Министерството за култура и Општина Ново Село, стои во објавата на Националната установа Завод и музеј Струмица. Инаку, директорот на оваа установа Ване Јованов и градоначалникот на Ново Село Ѓорѓе Божинов во март потпишаа меморандум за соработка и договор каде општината ќе издвои финансиски средства за изготвување на конзерваторски проект за Пирго кулата во Мокриево. Кулата е со квадратна основа со димензија од 10,6 метри, зидовите се зидани со масивен емплектон со огромни камења кои го формираат самите лица на зидот и со полнеж со поситни камења и малтер. Дебелината на зидот е приближно 3 метри. Дел од основата на кулата била поставена на самата карпа, а нејзината најголема сегашна височинска зачуваност е околу 6 метри.